Јас жалам што од страна на нашиот источен сосед доаѓаат вакви пораки. Јас мислев дека ваков тип на анахрони пораки се дел од средниот век, но за жал, ете, во современа Европа, во 21-виот век во Европа, сепак постоеле вакви политичари, како што вие го цитиравте овој последниот. Јас сум подготвен да седнам и покрај тоа да разговарам и со едниот и со другиот. Јас му посакувам на господинот Борисов да ја формира владата во Бугарија, бидејќи ние доаѓаме од Европската народна партија и логично е да јас посакувам да нашиот источен сосед има премиер кој што доаѓа од истото семејство. Дали Мицковски признава дека има бугарско малцинство во Македонија или граѓани кои што за себе велат дека се дел од бугарската заедница во Македонија, можам да кажам дека јас тоа сум го на пати кажал и повторил, дека да, ние како држава, уште од раните 40 години на минатиот век, признаваме малцинства, меѓу кои и бугарското малцинство. Не го оспоруваме правото на нашите сограѓани кои што се чувствуваат како бугари да се декларираат како такви.